Ich на цялата наша Македонска православна църква, Охридска епископия и на сиот наш македонски народ. За много години пишувајќи светиот апостол Павле на евреите за Господа Исуса Христа вели вака: Браќа, таков првосвещеник ни требаше, свет, незлобив, непорочен, одвоен од грешниците. Таков сличен духовник од највисок ранг, драги браќи и сестри, добивме и ние, македонците, во лицето на нашиот свети Климент Охридски. Можеме слободно да кажеме дека Господ не милувал, испраќајќи ни го неголемиот наш човек, кој во многу се одбојуваше од другите луѓе, бидејќи беше исцело отдан во службата на Христовата црква и на својот народ македонски. Гордост на секој народ се неговите големи луѓе, и величината на секој народ е проткаена во големината на неговите великани и неговите бесмртни водачи. Нивна таа елита на духот и моралот треба народот вечно да им благодари за се што оставиле како вечно, трајно и непреодолно. Добродетелите што ја красат, секоја нација ги изградиле тие славни духовници и предводници. Ние денешните генерации не можеме да мислиме ниту да зборуваме, ако во нас не проникнуваат одамна преминатите наши предци. Затоа ќе речеме, историјата не е ништо друго туку опишување на подвизите и делата на големите луѓе. А на светската сцена секој народ и нација вреди толку колку што значат неговите великани и големи луѓе. Според тоа, ние, македонците, не би имали никакво значење на земјава ако не ги имаме нашите големи луѓе. Тие често пати цели векови оделе пред нас, како што е случајот со нашиот најголем син, светител, епископ, учител, просветител, мисионер и чудотворец свети Климент Охридски. Тој го одредил нашиот животен пат уште пред 11-12 векови, од кој повеќе никогаш не сме морале да скршнуваме и кој е вистинска инспирација за сите идни генерации од негово време па се до денешни дни. Од неговата личност врачи неспоредлива духовна снага, а под длабочината на мудростта и далековидността му нема равен, не само меѓу неговите современици, туку и во целата наша досегашна историја. И денес свети Климент е кормила на нашиот јазик. Не смееме да заборавиме дека сите поколенија од тогаш до денес се негов плод и секој напишан збор, секоја испечатена книга и денеска на нашиот македонски јазик е плод на семето што го посеа свети Климент и просветителите, рече председателот на Република Македонија господин Ѓорѓе Иванов. Чувствувајќи ја во себе силната обрушка кон својот македонски народ, заради гостно образование и верско до описменување, веднаш по враќањето од големата моравска мисија со светите браќа Кирил и Методи, свети Климент се врати во својот роден крај во Македонија, поточно во Охрид, и тука остана до крајот на животот. Тој нам ни остави собствена независна и автокефална црква, ни подари писменост, просвета, уметност, наука и култура,
И за той, на този начин я определил судбината македонска, и това не само за кратко времето, тук за цела иднина. Целокупната негова вредност се покажала не само во големото робство, тук и денес се покажува било во Македонија или на овие простори, така што секој од нас силно чувствува од каква вредност и значење се тие духовни блага. Тоа што ние денес постоиме и живееме и дејскуваме и овде како македонци и со своја независна црква е дело на Свети Климента. Свети Климент е најсилниот темел и нему му припаѓа најголемата заслуга за нашето обстојување како црква, народ и култура, рече неговото блаженство архиепископот Охридски Македонски Стефан. Голем труд Свети Климент вложил за описменување и верско просветување на македонците. Така тој стана создата на македонскиот народен дух. Јазикот наш македонски е основната алка од големиот синџи што не поврзува и сближува сите нас и денеска од Егеј, Пирин, Батар, Преспа. А мораме да признаеме, описменувањето на народот не е мала работа. Да се знае да се чита, тоа значи да се запали светлина во собствениот мозок, да се ослободи душата од темнината и да се отвори вратата што води по Вселената и кон Небесата, односно кон Бога. Што значи од времето на Свети Климента, не само што се зацрстува македонската наука, туку се утврдува и верата во Бога. Со негова помош и заслуга решена е нашата натамошна судбина и обстојување. Книгите се тие кои управуваат со светот и денес. Тоа се оние народи кои имаат пишан збор и јазик. Свети Климент овозможи на полето на просветувањето на македонците да се работи не само усмено, туку и писмено, не само со збор, туку и со пишана мисла, со што и преку македонските книги во широките народни слоеви во светот се внесуваат идеите, вера, љубов, слобода, правда, вистина. Да преку културно и просветно издигнување се потиснуваат сите локалистички и провинцијски претензии и интереси кон Македонија од соседите кои ние денеска силно ги чувствуваме и се присутни и го почат развојот на македонскиот народ, на нашата црква и на нашата држава. Дело и заслуга на Свети Климент е што нам ни е овозможено да го браниме македонското име денес. Драги браќи и сестри, нашата Света Македонска Православна Црква одредила на неговиот празник на Светата Литургија да се чита четивото од Светото Евангелие кое зборува за добриот пастир, кој животот свој го дава за овците свои. Но истото тоа четиво, драги браќи и сестри, зборува и за наемникот кој кога ќе види Бог да иде бега и остава овците, отинесе негови. Па така и Волкот лесно ги разграбува и разпрснува овците. Аналогно на ова поминувал и нашиот македонски народ, како разни волци го гонеле и распрснувале и национално, и политички, и територијално, и духовно. Ова го велам затоа што сите знаеме дека македонецот често беше под грижа на наемници, а не на своји пастири кои животите ги полагаа за своето стадо. Свети Климент не ни остави држава, ниту царство, ниту богатство, ниту моќ, ниту првенство, но тој ни даде нешто многу повеќе, ни го предаде животворното евангелско слово. Не научи на јазикот на спасението, ја заслужи за нас
и ни ја даде духовната слобода, што значи најмногу. Со духот на тој добар пастир, Свети Климент, да ја исполнети срцата на сите оние наши знајни и незнајни светители, мисионери, народни учители, духовни водачи, служители пред престолот Божји, како и героите и мачениците за светиот крст и слобода. И денес, со истиот Свети Климентов дух, се исполнети срцата на нашите честни и добронамерни луѓе преденоќно и самопожртвувано работат за доброто и напредокот на својот македонски народ и својата Свети Климентова Македонска православна црква. Овие денови широм свету, каде што живеат македонци, силно бијат црковните камбани, побожно го вдишуваме мирисот на темјанот и од илјадници македонски крла силно одекнува неговата песна. Во таква блажена и набожна атмосфера многу запоравени срца ќе се ометнат и многу залутани синови покајнички ќе се вратат. И ние овде во емиграцијата, закривени од покривот на овој велелепен Свети Климентов храм, чија 50 годишнина од осветувањето на темелите ја одбележавме годинава, најдобро ќе се одолжиме на светлиот лик на Свети Климента, ако се заветиме дека ќе водиме по патот што тој ни свековите го зацрте и одреди, проштевајќи си еден на друг за грешките од и нашиот македонски пат, е пат на страдање, покаяние и воскресение. Православната вера и евангелските вистини мора да воскресна од и нејзин водачен Бога човекот Христос. И светлината во темнината свети и мракот нема да ја опфати, вели евангелистот Јован. Така темнината нема да го надвлади и нашето Свети Климентије и нашето православие. Нека на сите вами е честита слава, Свети Климент Охридски чудотворец. Амин. Ваше место за мајсторски изработени надгробни споменици е Holy Land Monuments на 750 Birchmere Road во Торонто.